Освен на македонски јазик, комплексот клиники од сега е означен и на албански и англиски јазик. Таблите во клиничкиот центар ги постави Министерството за здравство во соработка со Службата за заеднички работи на клиничкиот центар. Според министерот за здравство Арбен Таравари и директорката на заедничките служби на клиничкиот центар. Сѐ уште работам скоро 13 години, знам често да излезам на пауза или да одам до некоја клиника и пациентите да ме прашуваат кај е кардиологија, кај е хирургија, кај е урологија. И заедно со општи служби при клинички центар, јас потпишав, значи, барање до нив да се стават нови табели низ цел клинички центар, да се постават нови канти, бидејќи тоа недостасува, и сите тие показатели за клиники да бидат на три јазици, значи на македонски, на албански и на англиски јазик. Шкодране Дардишта. Новите табли ќе бидат од особено значење за пациентите Албанци, кои се лекуваат на скопските клиники и кои според податоците на здравствените власти сочинуваат 30% од вкупниот број на пациенти на комплексот клиники. Таравари објасни дека тројазичните табли не биле порано поставени бидејќи наредба не дал тогашниот министер за здравство Никола Тодоров. Atëherë, për momentin ka vullnet të mirë prej gjitha partive politike që janë në pushtet. Ka qenë koha dhe momenti tani që së bashku me doktor Arbenin t'i vendosim këto tabela. A mund të përgjigjem unë? Todorovi s'i ka dhënë urdhër. A tash unë e shkodrani e bën bashkë. Dhe natyrisht se shërbimet e përbashkëta i zbatojnë të gjitha urdhrat që vijnë nga Ministria e Shëndetësisë. Таблите на клиничкиот центар, освен што се тројазични, се означени со различни бои, за да бидат препознатливи за пациентите. Освен нови табли, поставени се и нови канти, а здравствените власти најавија и поставување и на ново осветлување на комплексот клиники.